сите нас кои што имаме деца, сме свесни дека секоја некако дискусија за што и да е, пак се доаѓа навртува, на децата, да. Ама па и за нив, нели, многу често создаваме и не тераат многу повеќе да создаваме. Ве мотивираат ли децата, еве, во последните бизнис одлуки да направите повеќе, или пак ги гледате како можеби мала пречка во дадени моменти? Леле, мене ако јас не знам, ај ти кажи, јас ќе го кажам после моето дали ме мотивираат. Па, ја гледам мотивација во нив по однос на тоа дека сите мора да правиме во насока ние што да правиме во фитнесот, во спортот, во здравјето, пошто вреди да поминеш повеќе време со исти овие што се сега мали па понатаму. Пошто инаку, која е поента после ако тоа се брзо помина, заврши, сега ќе се лечиме, терапија ќе правиме. Мене дури, не знам, ми се мотивација, а од друга страна они ми се пречка, не спречка, они ми се нешто што ќе ми речат стоп, не оди понатака оваа година. Застани тука, уживај во ова сега што го имаш, нема потреба од плюс работи, пошто ќе ни кажат нешто. Ајде, ова не. Преголем раст и преголеми случувања си носат и своји последици. Јас лично оваа година следна што иде, еве тука ќе си го спуштам може некојаш видеото, стварно посакувам да сум тоа што сме сега. И оваа година така, да го живееме ова малце поспокојно и да го уживаме да најдеме и сакам да го поминувам времето повеќе. Мислам, го поминуваме, не викам не, ама ова е така, те тера. Ајде уште, ајде може ова, ајде друг, ајде се нешто може и може. Пак ќе кажам зашто сме работници, да не ни се работи, нема тоа да го направиме. Да, ќе застанеш. Ќе застанеш, нели? Јас така, мене ми се мотивација, да, ама и кога ги гледам ми се за стоп. Стоп, добро е ова тука, дај застани, смири се малце, живеј го тоа сега што го имаш, затоа што толку лета и прелетува. Многу брзо растат. Тука е најтешкиот дел од балансот во животот, да го гледаш, да го најдеш. И пак се враќаме, работиме со луѓе и гледам и од другите како го прават, што прават, и мене ме мотивира некој. И мене некоја мајка ме мотивира што прави, како гледа, ја та нас верувам некој и сите меѓу нас и учиме едни од други што е добро или ќе ни кажат. Знаат ми кажат: „Елена, не изгледаш добро.“ Ја не сум го ни приметила, на пример, тоа.